Ровите од фекалиите кои вчера вечер за време на пролните дождови испливаа од канализацијата. Кај дел од жителите фекалната вода влегла и во нивните домови, па поради тоа до рано наутро ги чистеле своите домови. Раифат Растодер вели дека секогаш кога врне, страгува дека нивните домови ќе бидат поплавени од канализацијата која што не е направена како што треба. Среќа што бевме дома. Големо невреме. И вака морахме да се блокираме, да се оградуваме. Па талпи, блокови, песок, што најдовме тоа. Дојаѓа вода некаде до... Тоа е, значи, пола метра вода. Рефик Фера пак вели дека ова не е прв пат жителите на овој дел од населбата да се соочат со изливање на канализацијата. Бас да информатаве кабо шум. Вчера врнеше многу дошти и направи голема штета. Водата влезе во домовите и направи многу штета. Ова беше катастрофа. Водата влезе во домовите, во подрумот. Секогаш кога врне, ние имаме проблеми. Жителите неколку пати побарале да се обнови атмосферската канализација, но никој не презел ништо од граѓаните. Тие велат дека освен тоа што не функционира атмосферската канализација, друг проблем е тоа што некои од каналите во кои треба да влегува водата од дождовите се наоѓаат многу блиску до влезните врати на куќите.